Дали незаконски, односно без да ги исполнува потребните услови за командир на полициска станица Прилеп, е поставен Кире Спирковски? Неговата биографија вешто се крие од денот на неговиот избор, кога советниците од ВМРО-ДПМНЕ побараја информација за тоа кое е неговото образование. На ова прашање одговорот беше високо. Колку е тоа високо? Го прашуваме министерот Оливер Спасовски дали е вистина дека Кире Спирковски има завршено на еден од приватните факултети во Струга, но со 180 кредити, недоволно високо. Во Законот за внатрешни работи јасно е наведено дека командир на полициска станица треба да има 240 кредити, во прилог доставуваме извадок од законот. Исто така, во систематизацијата на полициска станица Прилеп јасно стои дека командир на полициска станица Прилеп треба да има завршено факултет од областа на безбедноста, правен или економски со 240 кредити, што значи дека повеќе од 180 кредити.